След едната ръка на ред Кое е се кругови 3 во дължина от 28 км. Ова ќе морам јас много добро, много го да ја возам, затоа што доколку загубам ќе треба да играм од почеток, а тоа не ми се допаѓа. Ќе пробам да победам. Овдека навистина има преголеми коли, мислам, не преголеми, пребрзи, и не ми дозволуваат да победам. Значи тие се сепак луѓето на Razer, главниот, кога ми ги праќа да види колку сум добар јас и што можам уствари јас да направам против нив, дали ќе морам да ги победам, за да добијам поени, да добијам и стил и да се тргам со нив. Па ќе видиме. Сега вака пуво малку од почеток, тие да водат малку, јас да ги бркам, не да ми бегаат само. Нема тие брзина која што ја имам јас. И Јептен се обидува да ме претркаат. Да видиме. За малку и ќе бев во позиција да изгубам. Морав да фатам оде за тоа што ќе се треснев. Ова е подолгиот пат, тоа беше притич. Но не е важно. Не можеме и вака. Ќе видиме дали ќе бидат потребни овие трупови да ја победам и оваа трка, затоа што додека ако не бидат, ќе мораме да се потрудиме малку повеќе. Тие се нависено брзи и како што гледате, јас не можам да ги видам на мапата. Но еве ги најдов. Мисла дека можат со мене, но некако не им оди. Е пат ја на препич. И јас како и секој друг по нив. Гледате, многу се брзи, дека се многу брзи. Јас секој ударање што го правам, тие тоа го искористува за да победат. И тоа одлично го прават. Сега ова плава да ќе плати за се, што не платија тие другите во... Уф, малку пред време скренат. Но ете, како што гледате и самите дека тие кривините не успева да ги фатат добро. Ово е првиот ми смета. Јас ќе ја припам ова кола, се надевам така. И прсум, иако ги ударам, и ударам тие сите коли, сепак прсум. И тоа е доволно. Фатија на препич. Тие секогаш фаќаат на препич, а јас секогаш ги победувам. Се не знам во што да верувам, дали тие се подиграваат со мене, или јас. Многу добро возам и имам прекрасна кола. Како што гледат, гледачи, моментално го возиме се уште првиот круг, кој е доста долг, околу 28 км. Па, ќе видиме што ќе се случи, дали ќе успеам јас да ќе се приближуваме до финишот на првиот круг. И ја го завршуваме со 4 минути и 20 секунди. Тука имаше претич, ја го фатив, ама влегов малку лошо. И сега мора да возам навистина многу добро. Зашто сум прв и кога сум прв, никој не ми смета на мене. И јас можам да си возам. А тие може да ме следат ако се фатат позад.
То им е утеха, която им я давам. Ето тука сите коли ми сметаат, дори и оваа зелена, која многу брза се обидува да ме изудари, да ме оневозможи да влезам во... Дори се обидува и да ме претече. Доколку сака нека ме претече, јас немам ништо против. Затоа што не е класа на кола која може да се трка со мене. Еве јас тука сум. Тука сум во најубава животна форма. Мислам, не нека форма таква лоша. И добра, но сепак форма во која тие ќе мораат многу да направат од себе. Кој што јас можам да направам за пола ден, тие тоа треба да го направат за една недела. Така е тоа кај мене. Се навикуваш на возачите, им ги наоѓа слабите точки и се тргаш нив. Тука е една кривинка малку лоша. И јас во моментов помислив на каде да скренам, но сепак треба да ја пазите и мапата која имате пред вашите очи. И да пазите какви се кривини ве следуваат, за да можете пред време да ги направите потезите и да скренете. Доколку не го направите тоа, ќе се утрите и другите коли ќе ве победат. И секако, тајната за успех која јас ја имам е намалување на брзината во кривините, не да давате газ. И веќе кога ќе ја фатите пола од кривината, треба да дадете нитро газ. И тогаш може да... Да имате доволно просто за да скренете. Наистина оваа кола што ме следи, таа е наистина многу брза кола. И јас се честитам за тоа што ме конкурира. Јас со само еден потек, да кажеме, лош, таа ќе ме претече, но сепак сега наистина добро застануваат. И треба да го искористам ова за останување. Ја препам овако. Ова за останување треба да го искористам јас, за да си ја освојам трката. Доколку го искористам тоа, а не со овие вакви удари да ме стигнуваат. Ето тука и беше претич. Јас навистина овде многу изгубив време. И сепак таа колата што беше пред мене ме стигна, ми дојде на малку за останување, околу минутка мислам. Но сепак, како што гледате вода, и овие удари кои таа ќе ги скористи, еве како што гледате, ме претече, но само за момент. Јас можам да ја дозволам да ме претече, зошто? Затоа што тука сме безбедни, има уште еден круг. Но кога ќе заврши кога, и ево финалниот круг, final lap. Треба тука да искористам јас се. Е, ова не беше добро. Ова го правам се кога ќе скува играм. И полева додека да поеде сега, и треба најмалку 5 секунди, а веќе тој фатил магла. Наистина фатил магла. Е тука до мене. Не може повеќе да фати магла. Зошто не може повеќе да фати магла? Затоа што мојата кола навистина е брза и не може да им дозволи да... Еве, како што гледаме, морам да ја претечам. Доколку не ја претечам, ќе бидам во тесно. Затоа што таа е колата која ми е конкуренција. Додека другите две. И ова не требаше да се случи. Мислам се случува. Зошто се случува? Затоа што тука е
е камиона да ми заспа на мене и кола да ми избега на мене, што е многу непријатно за мене. Јас додека ја играм, додека го играм последниот круг, а таа веќе фатила некој си голем чекор за одзискување. И јас морам да ја стигнам. Може би ќе успеам, може би нема да успеам. Тоа не се знае уште. Да видиме до кај. На вистина камионот е целиот кревет што јас. Не успеав да стигнам. И што сега сум во потера по него. Правиме на вистина огромна потера за да стигнеме. Се трудиме да го стигнеме на тој веќ што ни бега. Доколку ме победи, а да не го кажам тој збор, навистина ќе биде лошо за мене. Јас мора сега да дадам се од себе, дори да го стигнам. Дори да го стигнам, тој сепак ми бега. Навистина ми бега секоја чекор мој. Кога ќе дојдам до него, тој навистина знае добро да го искористи и да ми побегне. Да видиме до каде ќе бега. Јас го стигнувам до некаде. Но сепак не може. Дали ова крај на моите надежи дека јас ќе успеам да победам на оваа трка. Да видиме. И еве го. Тука е тој, тука сум јас. И само фалат Мијан за од километри дека еден од нас ќе победи на оваа трка. Јас сум наистина возбуден. Што ќе се случи, да видиме. И како што гледаме, колку му се вратив јас на првото место. Треба само да го сочува. Навистина сум возбуден, зашто се ближи крајот на трката. Мора да направам ја се од себе, за да достам нова позиција. Кога гледачи, кога адреналинот ви е малку качен од нормалата, ви треба тоа да го искористите. И да не дозволите. Е, тука е крајот на трката, да гледаш и победник. Ако беше тешко кој што гледаме, чао, че видим се кош победува. Поздрав за доследната трка.